Центарот за стратегиски истражувања и документација, основана во 1997 година, е подечка македонска невладина организација посветена на истражување на стратегиските аспекти и практичните политички решенија за актуелни и иновативни национални, регионални и европски прашања. Центарот е непрофитна организација, што во целост се подпира врз грантови и донации од домашни и меѓународни билатерални и мултилатерални извори од јавниот и приватниот сектор. Половина од работен век, ако не чуваме дека на 40 години човек оди стаж по пензија. Но, се разбира, тука сме само за да најавиме дека и следните 20, следните 30, и следните многу години, форум и идејата заради која што е основана ќе обстои. Некои од другите што се тука се разбира ќе бидат таму, некои заради други биолошки околности може би нема да бидат. Но како и да е, причината зошто е сето ова направена не е само тоа што пред 20 години 20 тројца луѓе не знаеле што да прават, туку причината е сосема намерна. Што имаат идеи, што имаат, што знаат како да ги креираат, како да ги представат и како да ги останат тие идеи. Јас сум во форум од 2000 година и за мене тоа е еден од најголемите периоди во професионалната кариера. Тоа е организација која размислува поинаку за нештата, поинаку за настаните процесите. Меѓутоа, тоа е исто така и организација која ги нуди решенијата на проблемите. Тоа беа ужасно забавни и ужасно напорни во мојата страна. Од тука натаму ќе биде само мети во некој. И може би не. Поздрав до сите од форум Центарот за стратегиски истражувања и документација. Ни беше драго што се дружевме 20 години.